Во вакви околности на затруени цели градови, болни, со можни извори на зарази, каде граѓаните немаат пристап до чиста и здрава вода, крајно несоодветно, нехумано и неодговорно е да се потрошат 5 милиони евра за прослава на независноста. Бараме да се пренаменат овие 5 милиони евра и наместо за скапи настани да се дадат за чиста вода за македонските граѓани. Пречистителни станици, филтер станици, резервоари за вода, обнова на водоводни цевки, нови инсталации. Сега во контекст на гостиварскиот скандал повторно кажуваат само лаги, како онаа последната дека во велешкото село Сливник водата е неисправна. И замислете, презентираат стари извештаи. Добронамерно ги советуваме да се освестат и да прекинат да шират лаги и паника и да се погледнат себе си. Зошто? Затоа што тие се локална власт во Гостивар. Власт се СДС, ДУИ и Арбен Таравари во Гостивар. Ако им се важни граѓаните, како што знаат да повторуваат секојдневно, нека го повикаат градоначалникот на Гостивар Валбон Ливани, кој е нивен кадар, да одговара и да поднесе оставка.